И оваа година општина Берово ќе аплицира по повикот на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој за искористување на пари со кои ќе се реализираат голем број на инфраструктурни проекти во руралните средини. Имено денес советниците од Советот на општина Берово ја поддржаа и усвоија одлуката за можноста за аплицирање за финансиска поддршка по мерките 3.2.1, 3.2.2 и 3.2.3. Ценам дека сите предложени проекти се од витално значење, од огромно значење за граѓаните, а се надевам дека со нивното реализирање ќе бидат и самите граѓани задоволни, со тоа што во мерката 3.2.1 ќе се изгради кружна раскрсница за поврзување на сите населени места во општината, која ќе се гради на влезот во Берово, во градот Берово. Во мерката 3.2.2 ќе се изгради улица во село Смојмирово, која ќе го поврзува селото со регионалниот пат Берово-Пехчево. Таа улица е дел за реконструирање, дел за нова изградба. Општина Берово како општина која се спреми кон развој на туризмот, преку мерката 3.2.3 од оваа програма ќе се планира и доусовршување на патниот правец Берово-Јуовец до туристичката населба Бланица. За да ствараме услови за развој на туризмот, ќе го продолжиме асфалтирањето на патот Берово-Јуовец – Абланица до туристичката населба Абланица и се надевам дека со овие реализирани три проекти ќе се подобрат значително инфраструктурата, патната инфраструктура во нашата општина. Освен оваа точка, на денешната седница се разгледуваа и извештаите за работата на неколку општински институции, како и кварталниот извештај за реализирањето на буџетот.